This is the end, you know. Lady, the plans we had went all wrong. We ain't nothing but a fight and shout and tears. We got to a point I can't stand. I'm headed to the limit, I can't be your man. I am more than a minute away from walking. Find a need to stay. Slowly realize there's nothing on our side. Out of my life, out of my mind, out of the tears we can't deny. We need to swallow all our pride and leave this mess behind. Out of my head, out of my bed, out of fairy tale gone bad. Another night and I breathe. The olden mistakes, but so do we. We need something we can never turn back right. Find a new one to fool. Leave and don't look back, I won't follow. He ain't nothing, yeah, it's the end of our time. Out of my life, out of my mind, out of the tears we can't deny. We need to swallow all our pride and leave these mess behind. Out of my head, out of my bed, out of the dreams we had there. Tell them it's me who made you sad. Tell them the fairy tale gone bad. Ете така, почитувани гледачи, оваа емисија ја започнуваме со прекрасниот настап на моите денешни гости, Боби Мојсовски и Мартин Милевски. Добре дојдовте во студиото на Одва телевизија. Најпрво, како се чувствувате? Здраво, ми благодарам на поканата. Добро ве најдовме. Се сеќаваме преубаво. Овдека буквално се чувствуваме како дома, бидејќи сите се знаеме, навистина убава атмосфера, преубаво ни е. Така, Мартин? Прекрасно студио. Уште еднаш ќе кажам ја фала на поканата. Како што кажа Боби, се осеќам како дома. Фала ви уште еднаш и се надевам дека убаво беше ова што го свирев. Така. Нашите гледачи понатака имаат можност да слушнат уште некоја песна од вас. Ајде најпрво, Боби, кажи ни нешто за неодамнешниот настап на Славјански базар. Како си помина, како чувството да се настапува на еден таков голем фестивал? Ти кажам, кога ми го спомнува Славјански базар, секогаш се ежам на позитивен начин, зашто во животот, во мојата кариера, нешто што навистина ми сменило многу беше Славјански базар во 2012. И сега кога се враќам таму, тада, имам некоја носталгија, можам да кажам, да се вратам таму, бидејќи чувството таму е преубаво, градот цути баш поред тој фестивал, тој е голем фестивал и целиот град е ангажиран во врска со него. И си поминав навистина преубаво, бидејќи овој пат бев како гостин, бев дел од ревијалниот концерт, 25 години постоење на Славјански базар, заедно со Руслана, со Јелена Томашевич и со Майкл Болтон. Така, значи имаш и доста познати музички имиња. Ти пред 4 години настапи, тогаш зеди награда, ајде нешто повеќе околу тоа да ги подсетиме нашите гледачи.
Во 2012 настапував на Славјански базар. Не знам колку знае јавноста за Славјански базар. Тоа е огромен фестивал кој го финансираат три држави, Русија, Белорусија и Украина. Се одржува во еден амфитеатар во Витебск, каде што збира околу 10.000 души, го пренесуваат 65 телевизии и секогаш има стручно музичко жири. Наградата на Славјански базар за тие што сакаат такви награди е 15.000 евра, гран прито. Во Македонија има менаџер кој што ги носи секоја година по еден македонец да се натпреварува на Славјански базар. Како што кажа, јас од 2012 го освојив гран прито. Наградата ја посвети на нашиот Тоше Пројаски. Зошто се одлучи баш него да му ја посветиш оваа награда? Така, затоа што, како прво, ми е идол како човек, како пејач и бидејќи Тоше беше првиот од Македонија кој што го освои гран прито на Славјански базар, мислам дека беше 2000 или 2001 година. Со тајна моја. Така. Мартин и не е случајно тука заедно со тебе, ви имате и добра соработка. Мартин, каква е соработката со нашата звезда Боби? Неопишливо, можам да речам. Прво, покрај соработката постои меѓу нас едно прекрасно другарство, што можам да речам веќе Боби ми е како брат, значи дали во тешки моменти, дали во убави моменти, Боби секој пат бил тука за мен и јас сум тука за тебе. И мислам дека покрај другарството постои таа соработка и едно прекрасно чувство соработуваш со олку голем човек според мене. И се надевам дека ќе трае па многу долго. Така. Да не имате шминкери случајно по црвена пијазвика? Имаме. Имаме цело собо опремена со шминки. Мислам дека нашите гледачи се нестрпливи повторно да ве слушнат. Ајде одиме со втората песна. Ајде. Ако сте спремни. Нема проблем. Кога не сме спремни? Ни сум или сонувам. Ова ног си толку посебна, со поглед не заведуваш. И никој не може да биде како тебе, срце му да го украде. Само погледи во мене, кажи нешто ба за тебе, како цел век тебе да те Твоја слава поглед ме изгуби.
прекрасно. Хвала ви многу. Боби, колку што забележав јас, а сигурно и нашите гледачи забележаа дека имаш прекрасен глас, мислам тоа го знаеме сите, али и покрај сите твои настапи во голем број, како го чуваш гласот да ти е вака добар? Па, дали имаш некој посебен третман, некоја тајна, може би? За тие што мислат дека пиење јајце од сабајле е вистина, не, тоа е мит, не се пие јајце од сабајле. Може да спорзваш, да пиеш, не. Да, да си касниш од сабајле. Но, пред настап, обично, значи, без разлика, дали пеам една песна, дали пеам две песни, дали цел концерт, секогаш правам вокално распевање, секогаш, кое трае од 15 минути до пола сат. Првите неколку минути прво правам вежби за дишење, за диафрагма, а потоа се посветувам на вежбите за распевање, кои што се малку чудни, ако сега ги направам, ќе се изнасмеат луѓето. Дали можете да мал дел? Ајде, дај ми це скала. Ајде, да мал дел. Ајде. Не, не, само це. Не се смејте, но тие се вежбите за распевање. И наистина многу помагаат, бидејќи кога правиш баш стрикно оваа вежба, која на англиски се вика lip thrills, оваа вежба повеќе е за опуштање на гласните жици и за ослободување на распонот. Обично ги правам тие, им треба многу пиење на вода во текот на тие денови, алкохол во уста ставање не, неколку дена пред настап. Мислам дека треба се внимава, бидејќи, како што сум читал, светските пејачи пазат на начин на исхрана, бидејќи и исхраната многу влијае на самиот глас. Пред настап исто се избегнува млеко и млечни производи. Мислам дека има некои жртвување, но кој ќе помине настапот, можеш малко да се опуштиш. Дали денес имаше распевање? Да, и тоа баш кога бев да го зема Мартин, тоа дека тој ја спремаше гитарата, јас се распевав. Ти се распеваше, така. Боби, кои се твоите активности во моментов и што имаше во изминатиот период? Па како што кажавте, сега се вратив од Славјански базар. Во минатиот период со Мартин имаме една многу добра соработка. Баш ми е чудно зашто не почнавме порано да истата соработка да ја имаме. Бидејќи како што гледаме многу изведувачи, многу кои што имаат тезга пејачи македонски, се жалат дека нема матрица за македонските песни, па одлучивме да полека-полека ето да компонираме, тоест да ги правиме македонските песни во вид на матрици и со тек на време си учиме продукција и мастеринг, па здравје Боже доколку се усовршиме некојаш во иднина, место да барам некој продуцент и можеби ќе можам на моите песни сам да си работам. Така, Мартин ја правеше музиката и за Смајл. Така, сега да. Пред малку дознав за тоа. Мартин, како успеа да направи жена таква добра музика за Боби? Добро, сепак, да речам, ајде, на некој начин музиката лежи во мене и ми требат само некаква инспирација. Ме збунви цело време, тај. Ми треба некаква мотивација да сработам. И, едноставно, излегуј, не знам ни сам како успеам некој пат да направам да, тоа музика. Тоа е еден момент. Инспирацијата не можеш туку така сега ќе седнам ќе напишам песна, него тоа е еден момент кој и енергијата и сите тие коски кои што треба да се вклопат за да се направи нешто. Ето мислам дека и на Мартин така му било и ја направи песната, навистина позитивна. Јас кога ја слушнав прв пат многу ми се допадна бидејќи со себе носи некоја позитивна енергија и сега и што слушам коментари од луѓето велат дека влегува во ува и постојано се вртива дека на ден. Да. А дали држи место тоа дека инспирацијата најмногу доаѓа во вечерните часови, за двајцата? Да, можам да потврдам дека е така, за мене. Па и за мене исто да ти кажам, многу често ми се случувало. Не знам дали е тоа нешто психолошки, може би ми влегло во подсвест или така нешто, но сум читал и на интернет дека луѓето најмногу добиваат инспирација и се најкреативни неколку минути пред да заспијат. И искрено не верувам во тоа, но ми се случи еднашка, бев преуморен, баш пред да заспијам, тоаш легнат, и ми дојде на мелодија за песна. Мене стварно, кога ми дојде мелодијата, се реков, ова би било добра идеја, ама толку бев преуморен што застав и заборав цела мелодија. И се викам, од сега наредно, што сака некај, ке соберам сили, ке станам и ке запишвам се што ќе ми доаѓа во глава. Така, дали може би некојаш во сон би се појавила некоја музика? Или некои стихови? Нас, не знам, мене не. Мене можда музика. Така, така. Цело време ја музика. Ама знам сигурно на кого му се појавило на сон. На Джон Ленон. Обидно си јестерден и така е напишал. Така. Да.
Мартин, кои са твоите активности? Дали спримаш нещо ново? Да, значи можам да потенцирам да кажам нека албумот исто со Боби прам демо прам на сите песни што ќе се во албумот, значи тоа е мој солистички албум каде ќе имам 8 инструменталки кои ќе се во малце да речам поинаков стил, нема да е она класика инструменталка, дали рок, дали не знам блуз, туку ќе е малце поразлично, пробам да направам некој си прогресивен рок со измешано со оркестарска или филмска музика, каде ќе владее гитарата, но во позадина каде ќе имат виолини и некои други инструменти каде кои не се користат во денешни песни. Така, денеска... значи публиката... Да, значи ќе пробам и некаква си електроника да ставам, затоа што е тоа сега актуелно, реално, ако гледаме. И мислам дека... Ќе биде нешто различно. Ќе биде малце нешто подруго, но се во своје време. Треба многу работа и посветен. Па се сеќавам кога Мартин ме викна мене да ги слушнам тие негови демоа. Вика, сакам да направам некој песничиња за албум ова она и кога јас си мислев дека ќе бидат поп рок, рок, окей, нешто, можеби метал ќе има. Кога ги слушав се фатив за глава и реков ова бара многу работа. Сеа мене ми така, треба. Мартин ќе работи се во. Шминкери. Барем тоа не е проблем, ќе најдеме. Да. Така, ајде одиме со музика, така? Ајде, може. Svaki put kad bi došla meni mozak brani da se tebi predam, tvoja pojava me hrani, al se ipak ne dam i samo te gledam, osjećaj je izvanredan i toj drogi bit ću predan. Makar ostočedan lutko, ja sam rešen da večno s tobom pleše. Lutko, ja sam rešen da večno s tobom pleše. Dodir tvoj me vodi, ti si cilj mog lutanja i predmet pobude, razlog drhtanja, boja moje požude. I dok tonem u san, u mraku čujem tvoj glas, na jastuku stiskam tvoj dlan, orkestar svi. Боби, колку е битен аплаузот за еден пејач? Па како и во секоја работа која ќе те пофала да ти дадат мотивација, мислам дека е една од најбитните работи, бидејќи аплаузот не само што те тера да одиш напред и ти дава мотивација да работиш тоа што го сакаш, него е
еден начин како потврда за дека си сработил добро и дека си го постигнал тоа што си, што си имал на ум да го постигнеш. Мислам дека сите ние пејачите работиме сепак за публиката и публиката е најбитна од се. Така. На твоите настапи, дали публиката е скромна во тој поглед? Како мислите? Па дали ви дава голем аплоз на вашите настапи? Ете конкретно за охридската публика. Така, па... Јас мислам дека охридската публика и не дава баш аплоз, значи на сите настапи каде што сум присуствувала. То можам да го демонтирам. Да? Или може би зависи и од кој музичар настапувал? Па не, во главно Кајна се окей, супер, мислам, доколку им се допадне песната, обично има аплоз, да. Ние со Мартин свириме репертуар кој што е прифатлив за поголемата маса. Секој може да си пронајде некоја песна која што му се допаѓа и мислам дека ние сме доста задоволни од реакцијата на публиката и фидбекот кој го добиваме на свирките. А колку си задоволен од твојот прв концерт во Охрид? Презадоволен сум бидејќи се сеќавам додека беа подготовките за концертот, имав многу трема бидејќи како што велам најтешко е во собствениот град да направиш нешто такво и често се прашував дали ќе има луѓе, дали ќе имам подршка, но како што видов тето и одва го снимаше мојот концерт, да. Благодарение на присутни да, и на вас. Концертот беше прекрасен. Фала ти многу. Мене навистина ми се допадна и добра атмосфера и се и навистина ми е мило што и луѓето се покажаа хумани бидејќи беше хуманитарен концерт и се собраа, мислам, добри средства, можам да кажам, за таа цел за која што беа наменети. Така. Мартин, дали настапуваш се уште со истата група или настапуваш за други музички имиња од нашиот град? Да, со кого најчесто настапуваш? Моментално, значи, можам да кажам дека повеќе сум зафатен со албумот и со матрици, значи со работката со Боби моментално ми е, да речам, во преден план, значи како некоја си прва работа што сакам да ми е цел. Си останав секако со The Bulbs, како со нив си терам стандардно. Тука се наѓат и нов бенд кај што свирам веќе и со нив веќе некои добри 5 месеци. Трио бенд, Владимир и Климен, морам да ги поздравам. Така, голем поздрав и од нас. Да. И тоа е за сега. И се наѓат, значи, некои други настапи имам со други имиња. Се надевам наскоро имам и доста понуди и за членство во други бендови и за други градови, па се надевам како ќе испадне. Па имам, може да кажам дека ми е доста полн распоредот и се надевам дека ќе се полна агенда за летниот период, да, така. Ќе се расшири. Боби, каква е твојата агенда за летниот период? Дали имаш настапи во нашите клубови? Да, баш вечерва планиравме со Мартин да направиме так, како некој список каде што треба да се средат за таа агендата за сите тие настапи, да видиме како ќе ни одат сите тие ангажмани. Во меѓувреме планирам малку да одморам, да одам на одмор бидејќи баш поради тие матрици кои што ги работевме колку време, можеме месец дена или повеќе. Повеќе има. Да, така нешто. Мислам дека ни зема голем дел од времето, баш ми на Мартин. Ова го чувствувам буквално како да одиш на работа. Некој случува 8, некој 12 сати да заглавиме, да слушаме само музика. И во меѓувреме го спремам, како што кажав, мојот прв албум, на кој што се скоро сите композитори од Македонија, поголемиот дел, да ги поздравам и нив, Јован Василевски, Гоце Симоновски, Лаза Цветковски, Огнена Делковски, Ена Цветковска, Мартин Милевски. Мартин Милевски се така има една песна на мојот албум, но бидејќи, како што кажав, мислам дека на претходно интервју, албумот требаше да излезе во мај-јуни, но поради некои подготовки и да се направи квалитетен пакет од страна на Горила продукција, бидејќи Горила продукција ќе го издава албумот, одлучивме да го одложиме за септември и октомври, се надевам. Па баш правев мувет со Мартин, може би, освен тие песни кои што беа во план, па да направим уште неколку други песни. Мислам, нема да биде на лошо ако има повеќе нови так. Песни за публиката да слуша. Боби, дали следуваат и некои фестивали во престојниот период? Дали планираш да се привеш на некои од нашите македонски фестивали? Како Макфест, например? Така. Често сум размислувал... Или Охридски трубадури, гледам. Да, често сум размислувал, може би ке се пријавам, не сум се уште сигурен. Може би се пријавил на некој фестивал, но со оглед тоа што е во септември ке потенцирам, треба да одам повторно во Белград. Имам некој состанок со врвен композитор, со кој што може би ке остварам соработка. Се надевам. Се надеваме дека ексклузивно на Одва телевизија ке ни ги кажеш тие вести. Нема проблем. Кога ке бидат сигурни, нема проблем.
па во Белград ќе бидам можеби 15-ти на дена најверојатно во септември. Исто така сега ми е испитната сесија на факултет, бидејќи сум при крај со факултетот, се надевам дека сега ќе дипломирам, па да завршам со таа патека и конечно максимално се посветам на музиката. И како што кажав, мислам дека сум за лето препон со ангажмани, но се надеваме дека ќе имаме некоја свирка, веќе свирки некои добивме некои понуди, па ќе видиме најверојатно во август дека ќе имаме некои свирки не само во Охрид, него во Македонија. Така. Јас тука ќе ви се заблагодарам за вашето гостување. Пред да се одјавиме, ќе слушнеме уште една ваша песна. Така, ќе слушнеме уште една песна, мислам дека ќе се допадне на јавноста. Песната не е баш, не е баш во стилот кој што ние го свириме. Цело време трубам ја за тоа. Да откриам или да не откриам? Не, не откриваме самите, ќе чуат како. Значи не е во наш стил, ама трубам дека треба да го зачуваме тоа и се надам, ево, ќе правам. Да направите еден албум со такви песни, преработки на такви песни. Така, бидејќи треба да се зачува тоа што е навистина вредно и квалитетно. Почитувани, јас тука ќе се одјавам, а вие уживајте во прекрасниот настап на Буби Мојсовски и Мартин Милески. Ја но мори вечера.
Яно море,